Почнувајќи од денес во подрачната единица во Гостивар при Центарот за јавно здравје Тетово започна вакцинирањето против грип. Вакцинацијата претставува најефикасна мерка за заштита од ова вирусно заболување. Истата се препорачува на сите лица, особено за постари од 60 години, како и лица со хронични заболувања на срце, бели дробови, бубрези, кај лица со анемија, дијабетичари, здравствените работници, вработените во јавните служби. Сакам да ги известам граѓаните дека денес започна вакцинацијата против сезонскиот грип за сезоната 2016-2017 година и сите заинтересирани лица кои сакаат да се вакцинираат и да се заштитат од ова заразно заболување, можат да дојдат овде во епидемиолошкото одделение во Гостивар при Центарот за јавно здравје Тетово и да се вакцинираат. Секој работен ден во периодот од 8:30 часот до 15:30 часот. Цената на една вакцина изнесува 400 денари. Би сакал исто така да ја искористам приликава и да потенцирам дека вакцинацијата против грипот претставува најефикасна заштитна мерка против ова заразно заболување, која ја препорачува Светската здравствена организација. На првиот ден од имунизацијата голем број на гостиварци ја примија вакцината против грип, која е со непроменета цена во однос од минатата година. Добро, јесам, примио сам и порано. Добро, добро, не е лошо. Добро е, добро е, помага многу против грип. Оти ние старите ни треба. Ни треба. И порачал на сите да земат вакцинава. Иначе помага. Неколку години ја земам вакцинава. Чекам, ама прв пат доаѓам. Ме препорача лекарот и ќе пробам, ќе видам. И тоа да видим, ако е добро, ќе дојдам и другата година. Грипот претставува заразно заболување од вирусната етиологија, се карактеризира со висока температура, малаксаност, главоболка, болки во зглобовите и мускулите, сува кашлица. Грипот е заболување кое многу лесно и брзо се пренесува од болен на здрав човек, поради што спаѓа во најмасовното заболување во светот. Веќе се регистрира и првите заболени лица од грип. Минатата недела во епидемиолошкото одделение беа пријавени 15 случаи на лица заболени од грип. Но секако дека најголемиот број на заболени ги очекуваме во месеците јануари и февруари. Инаку, оваа година беа набавени 1100 дози на вакцина. Во Центарот за јавно здравје во Тетово пристигнати се 2200 вакцини, додека за Гостивар се предвидени 1100.